професорка та відправниця факультету Іванка Дудовська. Добрий вечір, професорка. Доброго вечора, ви благодарна поканата. Имаме една ситуација во која опозицијскиот лидер Зоран Заев, откако Државната изборна комисија излезе вчера со распределувата на мандатите и соопшти дека ВМРО-ДПМНЕ ја освои 51 мандат, а Социјалдемократскиот сојуз 49 мандати. Денеска лидерот на СДСМ Зоран Заев излезе и рече дека ова не се точни резултати, не ги признава резултатите, не сака да ја честита победата на победникот во овие предвремени парламентарни избори. Од друга страна, ВМРО-ДПМНЕ прилично остро реагира на излагањето на опозицијскиот лидер Зоран Заев и му порачаа да не си игра со трпението на народот. Председателот Иванов согласи и рече дека мандатот ќе го даде на онаа партија која што ќе има мнозинство во парламентот. Како ја гледате разрешницата? Нема разрешница. Евидентно е дека Социјалдемократскиот сојуз, т.е. поточно се извинувам на членовите на Социјалдемократскиот сојуз, очигледно дека лидерството кое што во моментов го има окупирано Социјалдемократскиот сојуз, не може и не смее да направи никаква одстапка по цена да го запали целиот македонски, ајде сега ќе кажам, електорат или целото македонско граѓанство, по цена да ги сруши и да ги изгори сите институции на системот, само да дојдат до она што мислат дека треба да го добијат на нелегален пат. Навистина е исцрпувачка оваа ситуација и комплетно ја разбирам и реториката која што доаѓа и која што овој пат е малку поостра од страна на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи на нормален човек до сега ќе му пукнеше филмот Илија Дапати. Но среќа е што, значи, овие два најголеми блокови во Македонија се диаметрално различни и среќа е што искуството од минатите искуства покажува дека се што се правело на брза рака, се што било со тупаници, на крајот излегувало многу лошо. Јас ви гарантирам дека ова е сценарио кое што трае. Го говорам тоа веќе неколку години. Мислам дека цела оваа ситуација е предизвикана со цел не да дојде Зоран Заев на власт, не да победи опозицијата, не да се промени нешто во институциите на системот, каде што по дефолт има потреба и од промени, и од реформи, и од подобрување и сето тоа. Оваа ситуација е што послаби да излеземе и што полесно да можеме да бидеме на или ватрометина на сите овие генерални случувања. Значи, ова кога го кажам од аспект на глобалната слика и многу би сакала некој да ме демантира со контраргументи, а не со фрлање песок и нели ветер и магла во очи. Планот А дефинитивно не успеа. Планот А беше нели лиферувањето на приватни телефонски разговори. Планот Б беше насилно, значи злоупотребување на ингеренциите на СЈО и апсење на функционери, високи функционери од ВМРО-ДПМНЕ оваа пролет. И тоа не успеа поради државното водство и поради логиката и одговорноста за доброто на македонските граѓани. Се знае, во Македонија си постојат и устав и закони, се знае како одат многу работи. Значи, никој не е виновен додека не се докаже спротивното. Ние имаме една обратна ситуација. Аболициран криминалец ни кажува кои се криминалци кои треба да бидат, ги осудува едноставно. Што е исто така недозволиво и неприфатливо за секој човек со здрава логика. Третото сценарио кое што сега во моментот се случува, или планот В, е сега да се инаетиме и да истоштуваме и повторно на нелегален начин, со нелегални средства, со политички притисок. Еве, видете го вчера моментот. Па јас се чудам и од страна на владеачката, значи се уште еве, во моментот извршната власт. Што чекаат? Каде е Министерството за надворешни работи? Требаше да биде опоменет амбасадорот на Соединетите Американски држави, господинот Джес Бели. Што бараше вчера во Државната изборна комисија? Дали мислите, мислам, еве вака, вие сте постојано со народот, ги знаете, работите, значи работите на терен. Македонските граѓани немаат веќе трпение. Не постои глупав македонски граѓани. Постојат лоши елити кои што не можат да проценат дека народот е свесен. Зоран Заев ги изгуби овие избори. И ќе ви го кажам аргументот и за тоа од каде го влечам. Прво, пред време, пред полнок објавите ка победиле и не се обирате пред јавноста, туку отиде пред влада да изиграва некоја парада. Го немаше цело време, скриен беше,
изврши невиден притисок, бидејќи мнозинството во ДИК, вклучително и председателот на ДИК или Државната изборна комисија од Социјалдемократскиот сојуз, Господ само знае каков бил тој притисок внатре, тоа ќе го дознаеме во наредниот период. Со посредство и со помош на американскиот амбасадор, за кој што повторно прашувам што бараше таму вчера, на крај си излезе Чичаковски, си излегоа членовите и 9.5-10 синојка си кажа не во број на гласови, туку ги кажа по број на мандати врз база на документи. И сега денеска повторно сега се чекаше скоро 20 и нешто сати да се измисли повторно како да се манипулира со јавноста и сега денешка не ја прифаќа да го прифаќа поразот. Па тоа е, јас мислам дека неговото членство и поддржувачи сега треба да го опоменат. Затоа што сите сме ставени во оваа непријатност. Кога го говорам ова воопшто не мислам во прилог дека владеачката ВМРО ДПМН и нејзината коалиција постапиле за нешто вака или онака. Но очигледно, мнозинството го добиат тие. Имаат, значи, чист терен, имаат право да добијат мандат од страна на председателот Иванов и Никола Груевски, како лидер на победничкиот блок, да си ја предложи, да си почне со коалицирање со албанските партии, со албанските партнери, како сака, да направи предлог за влада, да се конституира македонскиот парламент и конечно да се почнеме да се канализираме во една нормала и да влеземе следната година во реформски проекти. Дополнително што можам да укажам во овој поглед. Значи, еве и вие кажавте пред малку, и комесарот Хан, и Моргерини ги прифатија и признаат дека овие беа демократски избори, дека предложија брзо да се формира влада. И Вашингтон ги призна изборите. Стејт департментот исто. Сето тоа говори европските сестрински партии, лидерите на истите, значи практично decision makerите во рамките на Европската унија исто така му честитаат на Никола Груевски, на владеачката коалиција дека ја победија. Јас не можам да разберам сега како одеднашка повторно се измислуваат. Па видете, ако сакате да кавга, постојано ќе се измислува причина за кавга. Ова не е момент за кавга. Ова е цена момент на помирување. Мислам дека и апелирам и до членството, и до советодавците на Зоран Заев да го вразумат и да го примират. И апел до сите политички елити да се престане веќе со оваа негативна енергија и со ова зло кое што се рашири помеѓу сите нас. Народот е отруен. Зоран Заев не ги доби изборите. И тие кои што гласаа за Зоран Заев гласаа против измачувањето кое што се најдоа 2-2,5 години. Од ова пасивизирање на сите битни, витални функции на државата и исчекување за некакви си, не знам, крв и игри, некакви паради, некакви циркузи во кои што да вистина, како обични граѓани, не сме должни да го трпиме тоа. И нормално тека ова, доколку продолжи понатаму, ќе генерира дополнителни кризи, ништо нема да се реши. Искуството покажа, значи само во поновата историја да погледнеме наназад, ќе видиме дека искуството ни покажа дека ништо на вака насилен начин на крајот од денот не беше добро. Со самото непризнавање на изборите од страна на Зоран Заев, влегуваме ли во нова криза? Па кризата трае, само што сега повторно се разгорува на овој начин. Значи, Зоран, ајде вака да гледаме најобично од неговата логика. Тој не прифаќа дека никакво друго решение, освен каде што тој е победник. Сега ќе ве подсетам, а ќе се сетите и сите македонските граѓани ќе се сетат. Кога почна кризата, кога се објави како тој го принудуваше тогаш премиерот Никола Груевски да си даде оставка или јас ова ќе направам, јас ќе... Истата е таа реторика. Тоа е реторика во една насока која што оди. Тоа говори за не само за недемократскиот капацитет на лидерот на опозицијата, туку говори дека комплетно својата кариера, својот личен живот, своите интереси ги става пред сите. Видете што се случи сега повторно со овие приказки за федерализација и сето тоа. Тоа е употреба и злоупотреба и на македонскиот народ, и на албанскиот народ, и на сите народи кои што екзистираат и кои екзистираат во оваа држава. Тоа е злоупотреба на македонските чувства, тоа е играње со, не само со државните интереси, туку понижување на нашиот капацитет, што не е одраз на опозицијата, не е одраз ни на членовите на Социјалдемократскиот сојуз. Затоа што Социјалдемократскиот сојуз и таа има поседувал капацитет и луѓе кои што имаат навистина и прогресивни идеи и позитивна мисла, ја сакаат Македонија.
Значи, во тоа сум уверена. Не верувам дека постои здраворазумен воопшто граѓанин на Република Македонија кој не сака да живее подобро, кој не сака да биде среќен, кој не си ја сака државата, такво нешто не постои. Овие квислински игри се играат ако некој дебело загазил во некакви договори, преговори и некакви ветувања дал, кои што сега мора да ги испорача, па макар сите да изгорат. Јас верувам дека нема да го дозволиме тоа. Искрено се надевам, се уште имам позитивна верба дека нема да се прелее лончето, дека сите овие измачување, ова исцрпување, сега со приговорите ќе ги дават, па сега ќе трае, па тоа ќе се вадат некакви синови, некои тези и така натаму. Тоа е циркус, не гледа, целосно холивудско сценарио живееме. Јас се чудам само до кога македонските граѓани нема да им пукне филмот и нема да едноставно на вистина не само да се веќе да не дозволат ова да се случува, туку има на вистина одредени постапки од одредени политички фактори кои што не заслужуваат да бидат третирани сериозно. Видете колкава генерирана енергија се даде и какво зло се шири помеѓу сите. Тоа е недозволиво. Јас како академски работник верувам дека преку нашето делување ние треба да дадеме позитивен импут, треба да дадеме критика и до позиција и до опозиција. Треба да ги посоветуваме. Но во овој момент не можам да најдам грешка која што направи ВМРО-ДПМНЕ единствената коалиција. Тие допрва треба да покажат кога ќе ја формираат владата, кога ќе се формира македонскиот парламент, кога ќе почнат во следната година со извршната власт, со раководење во извршната власт, тоаш ќе бидат на тест и тоаш ќе гледаме дали ги сватиле пораките од граѓаните, дали ќе направат кадровски промени што им се необходни, дали ќе почнат да се занимават со пониските ешалони, дали ќе прегледаат и ќе ги растресат тие ситуации кои што на пониско ниво директно ги тангираат прашањата на граѓаните, така натаму. Ако го направат тоа, ако бидат мудри, ќе имаат шанса и повторно да освојат и на локалните избори мнозинство градоначалнички места и советнички места, ќе имаат шанса и следните парламентарни избори да бидат кредибилни и да побараат довербата. Ако не, ќе биде обратно. Но во оваа ситуација, опозицијата е таа која што ја прави целата обструкција. И не сака да излезе цела ова работа да се разреши, цело време се купува време, се вршат притисоци и јас предпоставам, познавајќи ги приликите, Господ знае колку време и каков притисок се врши и врз Алија Ахмет и каков притисок се врши и врз другите албански политички фактори. Господ знае што се случува позади кулисите, затоа што ова е се само не сериозна политика. Ова е според мене купување на време и ослабување, доаѓање до тенок живец, а и видете, и најпоследната, да кажам, варијанта од сите, еве да се случат повторно граѓански немири или немили судири, е повторно добит за некој кој што не ја сака Македонија. Повторно ќе изгубиме дури и да дојдеме до таму, што се надевам дека нема да се случи. Надеваме дека нема да дојде. Професор, ќе ви благодарам за овој разговор. Со оглед на тоа што сме куси со времето, ќе ве замолам доколку сакате да останете и подоцна. Има многу за анализа, особено после оние денешни случувања. За сега ви благодарам.